Dobrovečer, Tred dnevnik na K3. Почна санацијата на асфалтните оштетувања низ Кумановските улици. Годинава, за разлика од предходните 12,5, поради барање на граѓаните и степенот на оштетувањата, за санацијата ќе се вложат околу 24 милиони денари. Во програмата за реконструкција ќе бидат опфатени 50 на улици. Една од нив е Барам Шабани, улица која со години се крпеше, но речиси секогаш беше оштетена. Жителите од оваа улица очекуваат санацијата брзо да заврши. Почна долго очекуваната санација на асфалтните оштетувања по Кумановските улици. Граѓаните долг период бараат општината да ја започне санацијата на улиците навремено, не само во централното, туку и на улиците во приградските населби. Една од улиците каде што се спроведува санацијата и која опфаќа близу 2000 метри квадратни е Байрам Шабани. Жителите велат дека со нетрпение ја очекуваат санацијата. Изминатиот период изјавуваат поради дупките на патот во повисок степен ги оштетувале своите автомобили. Информираат дека оваа улица поради големиот пат бара поставување на квалитетен слој асфалт, бидејќи при поголеми врнежи долж улицата се тркалаат и камења. Дополнително улицата е оптеретена со возила од соседната населба Тоде Мендол, каде што жителите на тамошните улици поради еднонасочниот сообраќај се насочуваат кон оваа улица. До пред едно известно време имаше ту и таму по некоја дупка, меѓутим не е тој, сак далеко-далеко по овоа ќе биде. Много е преоптеретена улица. Цело дело на се е секој дека. Направиве ги доле едносмерни улице и се цел сообраќај од дека. Џабе луѓето што се работеле, што дојдат од Девана, дојдат од водовод, кој како работ, ново е срно кога ќе дојде кишни период, од одгора 100 км иде вода од дека може на сад. И она го подкопа, џабе. Не се санира на време. Сите кола ги скршимо. Дај Боже побрзо да го направи, иначе за нигде е работа. Тоа беше многу малку тоа. Тоа и не дрежа. За еден месец пак исто бидна. Па нема, тоа има проблеми. Колку и да се асфалтира, потенок слој, нема. Пак таа ќе би истата. Доволно квалитетен, нема. Потенок слој, за известно време па ќе биде така. Но крпеното тоа не држи ништо. Па има дупти така и автомобилите се оштетуваат. Јас мислам дека околу 20 години сигурно е така. Ја крпе, ја санира, но дали тоа помагаше? Не помагаше, нонстоп се правеа некои измени, но сега конечно ќе добиеме нов асфалт. Најпосле редно беше. Имаше на многу места ископили. И тоа пуно. Крпеа, а тие крпотини не важат. Не држат ниче. За возилата беше проблем. Возилата кои воде, а по дупките трескаат и сигурно дека има тука проблем. Инаку на подрачјето на градот ке се санираат приближно 50 улици. За разлика од предходната година, наместо 12,5 годинава ке бидат одвоени 24 милиони динари. За да полесно се спроведе санацијата и максимално да се искористи градежната сезона, Обштината распиша тендер на која се јавија двајца изведувачи. За зоната А, која е позната како западна зона, задолжена е фирмата Катинг од Скопје, додека во источната зона Б, улиците ке ги санира Кумановската Коопи Инженеринг. Санацијата на асфалтните оштетувања на улиците во централното градско подрачје во Куманово, која се спроведува согласно програмата за уредување и одржување на градежно земјиште и комунална инфраструктура, според најавите на општината, се очекува да заврши за месец и половина. Помор на различни видови риби е забележан по течението на реката Пчиња, поточно во долниот тек на реката Кумановка, кај вливот на Кумановка во Пчиња, се до така наречениот Искрин мост. Од Сдруженијето на спортски риболовци Пчиња вела дека се земени мостри од риба и вода, кои треба да ја покажат причината за поморот. Поморот на различни видови риби со различна големина е забележан во долниот тек на реката Кумановка кај вливот на Кумановка во Пчиња, се до така наречениот Искрин мост. Како што ни објасни Бобан Алексовски, членот на рибарското друштво Пчиња, поморот го забележал во понеделникот наутро. Тој вели дека од рибарското друштво Пчиња се земени примери од риба и од водата и се однесени на понатамошно испитување за да се види причината за настанатиот помор на риби. По извршениот увид од рибарското друштво ќе поднесат кривична пријава до сторителот. Па сабајле кога излезо на риболов, погледна во реката и кога видов еден, на секаде имаше куп мртви риби. Значи, реката беше загадена, црна, мртви риби плива по реката. Значи, чини како да е тоа катастрофално за реката Пчиња. Значи, јас како член на рибарско друштво Пчиња, викам, ловам овдека стално, на овој терен со стално ловам риба,
и сум спортски риболовец, али еве покрес во вакви ситуации веќе нема ништо да се лови. После овој помор кој е настанат со некој загадување од некој фирма ли е, кој ли е, пошто од друштвото од рибарското друштво Пшиња има риболовната служба има земено примероци од риба и од вода кои ќе се носат на поднатрешно испитување. Надлежните од Сдруженијето на спортски риболовци Пчиња Куманово ја потврди информацијата дека мострите земени од реката и рибите ќе покажат причината за поморот. Риболовците се незадоволни од работата на филтер станицата и посочија дека реката Пчиња е премногу загадена. Водата е загадена како сами што видите дека по неа летат партали и тоа памперси, што вика другарот, значи превише е загадена од филтерна станица која треба да ја прочистува водата, овче не се прочистува. Значи ова вода течи во село Пшиња и Студена бара, а оттаму се наводнуваат башчите со кои тие потоа таму тие земјоделски гранки кои искачат и ние ги јадеме. Значи филтерната станица е таа задолжена која треба да го прочистува речното корито на реката Пшиња. Од рибарското друштво апелираат до филтер станицата да се превземат мерки од преголемата загаденост на реката Пчиња. Големата загаденост на реката не им овозможува и на големиот број капачи да ги користат благодетите на водата да се разладат од жешкото сонце. Царинските службеници од граничниот премин Табановце автопат вчера пред полнош спречија обид за шверц на 115 килограми режан тутун. Царинските службеници од граничниот премин Табановце автопат вчера пред полноќ спречија обид за шверц на 115 килограми режан тутун. Како што информираат од Царинската управа, околу 23 часот и 30 минути на излез од Република Македонија на граничниот премин Табановце автопат пристигна празно товарно моторно возило со српски регистарски таблички, управувано од српски државјанин со иницијали ГЈ. Поради сомневање во изјавата на возачот дека нема ништо да пријави за царинска контрола, а согласно критериумите за анализа на ризик, извршена е детална контрола на возилото и товарниот дел, при што во кабината под креветот се пронајдени 115 паковки од по 1 килограм режен тутун. Стоката е привремено одземена, а против сторителот е отпочната соодветна постапка. Денеска напладне волонтерите при Обшинската организација Црвен Крст Крива Паланка во соработка со Одсекот за превенција при полициската станица од обшта надлежност во центарот на градот делеа флаширана вода и флаери со совети како против топлотниот бран. 20-тина волонтери од Кривопаланичкиот Црвен Крст спроведоа акција за превенција од високите температури. Во центарот на градот беа поделени на 300 половина литарски шишиња студена вода за освежување на луѓето во паркот, случајните минувачи, како и на возачите кои беа стопирани. А беа поделени и едукативни флаери како против топлотниот бран. Флашираната вода е донација од јавното предпријатие Комуналец, акцијата ја подржа и секторот за превенција при полициската станица од обшта надлежност Крива Паланка. Акцијата е во рамки на програмата за превенција, а во пресрет на летната туристичка сезона, информираше Стојмир Стефановски, вич инспектор во секторот за превенција. Обштинската организација на Црвен Крст од Крива Паланка денеска ја спроведува акцијата како против топлотниот бран. Како што гледат и вашите камери веќе регистрира, значи во теки акцијата со делење на флаширана вода благодарение на донација од ЈПК Комуналец и заедно со полициската станица за општа надлежност Крива Паланка. Кривопаланчани ја поздравија акцијата на младите волонтери. Советување дека ќе ги почитуваат препораките од Министерството за здравство и Светската здравствена организација. Убава е акцијата, поштуете ни, лекуете ни, само здравје нека. Добро, дали ги прочитавте препораките, дали ги почитувате? Почитуваме ги лекарите, а препораките сега добиме, па ќе ги читаме дома. Добро, не е много лошо, али добро е, има све дадено. Акцијата ми се допаѓа добра, само треба почесто, е, во Скопје има доста, секој ден има таму, би требало и овде како Крива Паланка да се дали спроведа. Дали ги почитувате препораките? Па ги припочитувам. Секој ден, повеќе под ладовина, вода, течност и пиеме дома. Информации за заштита од тропските температури може да се добијат и на бесплатниот телефонски SOS број
02-321-902, секој ден од 10 до 18 часот. Во рамки на прекуграничниот проект Е-услуги знаење за социјално зближување, во Градскиот музеј во Кривопаланка се одржа бизнис конференција на која беа презентирани веб страните изработени од страна на учениците од Кривопаланичката гимназија Ѓорче Петров и професионалната гимназија за економија и менеджмент Јордан Захариев од Кюстендил, Република Бугарија. Во последната фаза од имплементација на прекуграничниот проект е услуги знаење за социјално сближување, кој го спроведуваат Средното општинско училиште Ѓорче Петров од Крива Паланка и професионалната гимназија за економија и менеджмент Јордан Захариев од Кюстендил, Република Бугарија, во Кривопаланичкиот музеј беше реализирана бизнис конференција. На истата учениците ги презентира изработените веб страни со цел зголемување на можностите за соработка меѓу бизнис секторот и образовните институции од пограничниот регион. Во текот на 8-дневна обука, на која присуствуваа по 15 ученици од двете училишта, од Крива Паланка и град Кюстендил, ги научи основните чекори на веб-програмирањето и нудење на електронски услуги на пазарот на трудот. Денеска, тие пет веб страни, што во текот на своето учење учениците ги сработија, беа презентирани пред присутните представници на медиумите и бизнис заедницата во град Крива Паланка. Учениците покажа дека како спој на младоста и искуството од една страна и од друга страна бизнис заедницата можат да направат широка соработка, односно да создадат услови за промовирање на електронските услуги на пазарот на трудот. Освен совладувањето на основите на веб-програмирањето, учениците сега се побогати со многу нови искуства и пријателства од соседна Бугарија. Ние бевме склучени во проектот преку дизајнирање на веб-страни. Нашата цел беше да научиме да дизајнираме веб-страни, како и да ги презентираме, да се вклучиме во делот на бизнисот и да стекнеме заеднички пријателства. Нашата веб-страна е за националната кујна, каде што се представени националните јадења на бугарската кујна и на македонската. Најмногу ми остави впечаток тоа што имаше многу големо разбирање помеѓу децата од две различни држави и тоа што се сложивме многу убаво и веб страните воопшто не представува проблем за нас, бидејќи имавме многу добра комуникација и дружба. Да направим веб страница заедно. Аз бях вклучена в туристическата агенција. Најмногу ми хареса тоа че имаме многу општи нешта, като манастир, Ариовски манастир и Свети Јоаким, също општата планина. Што ќе понесеш како спомен од ова искуство? Тоа че се разбирахме многу добре, беше ни многу пријатно да работим заедно учениците од едната и од другата држава и че времето което прекарахме заедно беше многу хубаво. Изработените веб страни се насловени Осоговски планини, туристичка агенција, туризам, национална кујна, чевли за секого, мода за сите. Изработен е и каталог со веб страниците кој го подготви Асоциација земјоделци и предприемачи за Европа, село Жиленци, Кюстендил, кој се партнер во проектот. Во рамки на проектот, во Кривопаланичката гимназија е опремен информатички кабинет со 15 компјутери. Утре од 5 до 8 часот ќе се врши авионска дезинсекција против комарци на подрачјата во Кумановскиот регион кои беа зафатени со поплави на почетокот на годинава, соопштуваат од Центарот за јавно здравје во Куманово. Дезинсекција ќе се врши главно по теченијата на реките Пчиња, Крива река, Липковка, Којнарка и Кумановка. Центарот за јавно здравје апелира до пчеларите да превземат соодветни мерки и да ги заштитат кошниците за време на запрашувањето. 900 лица ангажирани во областа на образованието го трансформираа работниот однос на неопределено време по донесувањето на законот за трансформација на работниот однос. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски денеска истакна дека Министерството за образование и наука и предходно вршело трансформација соодветна на законите донесени пред околу 5 години.
Со последниот закон за трансформација во рамките на МОН беа извршени трансформации на околу 900 лица, со што кумулативно заедно со предходно извршените трансформации на над 7000 лица во рамките на образовниот процес во Република Македонија. Можам да констатирам дека сме дојдени до бројка од приближно 8000 лица, истакна Ристовски. Заменик министерот посочи дека на овој начин се обезбедува зголемена сигурност, гаранција и зголемен мотив за работа на сите луѓе кои добиле решение за трајно вработување во рамки на образовниот систем, независно дали станува збор за вработени во рамките на педагошкиот процес или административно стручен кадар кој помага во реализација на активностите на МОН. Согласно измената на Законот за работните односи во 2009 година, со која трансформација на работен однос од определено на неопределено време започна да се врши на лица кои работат најмалку 5 години на одредено работно место, а потоа и со измената од 2011 година, кога трансформацијата започна да се врши на лица со 2 години стаж на определено работно место, па до сега работниот однос го трансформира приближно 7000 работници во образовната сфера. Трансформираниот работен однос придонесува кон поквалитетна образовна понуда и поквалитетно пренесување на знаењето на самите ученици. Советот на Европската Унија доцна синоќа лиферуваше соопштение по завршувањето на 12-тиот состанок од Советот за стабилизација и асоциација со Македонија. Во истото се нотира дека договорот од 15 април, што стави крај на политичката криза во Македонија, е клучот за забрзување на евроатланските интеграции на земјата и дека Советот смета дека македонската држава е подготвена за влез во вториот сегмент од договорот за стабилизација и асоциација со Унијата. Во соопштението се наведува дека Советот за стабилизација и асоциација помеѓу Македонија и Европската Унија, Советот на Унијата, ја одржаа својата 12-та седница и утина состанокот председаваше Никола Поповски, министер за надворешни работи на Македонија, а од страна на Европската Унија ко-председаваше Мирослав Лајчак, вице-премиер и министер за надворешни и европски работи на Словачка, во име на високата представничка на Европската Унија Федерика Могерини. Еврокомесарот за преговори за проширување Јоханес Хан како представник на Европската комисија и македонскиот вице-премиер за европски прашања Фатмир Бесими исто така учествуваа на Советот. Советот за стабилизација и асоцијација се осврнаа на повикот на земјата да започне со пристапни преговори, земајќи ги предвид препораките на комисијата за таа цел. Тоа е исто така нотирано и во заклучоците на Советот од 16 декември 2014 година, 21 април 2015 и 23 јуни 2015 година, се наведува на почетокот на соопштението на Европската Унија. При тоа се додава дека Советот ги разгледал клучните случувања во текот на изминатиот период во врска со исполнувањето на политичките критериуми и дискутирал за пролонгираната политичка криза во земјава, како и на сериозното и системско владење на правото, а во врска со следење на комуникациите. Советот исто така го поздрави договорот постигнат од страна на четирите лидери на главните политички партии на 15 јули, со олеснување на Европската Унија, за да се стави крај на политичката криза и ги повика истиот да биде брзо имплементиран во добра волја, вклучувајќи приоритети на итна реформа на системско владење на правото, на која сите страни се посветиле. Советот ја забележа подготовката од страна на владата на нацрт акцискиот план за исполнување на приоритетите за итна реформа во областа на владење на право, судство, јавна администрација, медиуми, изборни реформи, меѓуетнички односи и економско управување, како и спроведување на препораките на анкетната комисија за настаните од 24 декември 2012, како и некои акции што веќе се започнати од страна на владата, особено во однос на владени кампањи за јавно информирање, закон за лустрација, јавна администрација. Во соопштението се посочува дека средбата од пристапниот диалог на високо ниво во септември, што ќе ја вклучи и опозицијата и граѓанското општество, ќе ги разгледа постигнатите резултати. Советот исто така го истакна повикот на Европската Унија за целосна и независна истрага на сите наводи, вклучувајќи ги оние на потенцијалните пристапи објавени во прислушување, со целосна почит кон самиот процес, принципот на независност на обвинителството и судството и пресумпција на невиност. Советот потсети дека отстануваат од суштинско значење за регионалната соработка и добрососедските односи. Советот го поздрави континуираното активно учество на земјата во регионална соработка, како и нејзино председателство со Централноевропската иницијатива. Советот истакнува дека земјата се соочува со миграцијски притисок исто и регионот, а покрај напорите што се направени досега се планира конференција на високо ниво, што ќе се одржи во текот на следните месеци.
Во однос на економскиот развој на Македонија, Советот наведува дека економијата на земјата е прикажана со поволен раст минатата година, како и дека вкупната макрофинансиска стабилност е задржана и инфлаторната средина останала бенигна. Советот ја поздрави програмата за економски реформи што го опфаќа периодот од 2015-2017 и ја охрабри владата на Република Македонија да ги спроведе акциите врз основа на специфичните препораки за секоја земја од економскиот и финансискиот диалог одржан во мај 2015 и ја охрабри тековната работа на менаџирањето со јавните финансии. Советот го поздрави и напредокот на програмирање на идни напори за надменување на недостатоци во апсорција на фондовите на Европската Унија и подобрениот капацитет на институциите инволвирани во нивната имплементација. Советот исто така го истакна добриот напредок постигнат во различни области опфатени со спогодбата за стабилизација и асоциација. Тој го поздрави високиот степен на трговска интеграција и пристапување кон конвенција за заеднички транзит на Европската Унија. Советот го повторува предлогот на Европската комисија од октомври 2009 за преминување во втората фаза од спогодбата за стабилизација и асоциација на Македонија, но потврди дека одлуката за предлогот останува на Советот на Европската Унија. Се наведува на крајот од Обштенијето на официјален Брисел за 12-тиот состанок на Советот за стабилизација и асоциација меѓу Европската Унија и Македонија. Грчката влада нема намера да распише предвремени избори. Сад и Куба ги обновија дипломатските односи. Шпанија не прифаќа повеќе од 1300 имигранти. Следуваат вестите од светот. Владата на Грција нема намера да распише предвремени избори, се додека не ги заврши преговорите со своите партнери од еврозоната за новиот пакет помош, изјави портпаролката на Ципрас Олга Геровасили. Избори во моментов не би биле корисни и владата нема намера сега да ги организира, рече таа и додаде дека целта е да се финализира договорот со Европа, земјата да се врати во нормала и да се постигне стабилност. Ципрас минатата недела претрпе голем удар во парламентот при гласањето за новите мерки за штедење, кои ги бараат кредиторите во замена за новата помош од 86 милиарди евра, кога против договорот со доверителите гласаа околу петина од пратениците на владјачката Сириза, меѓу кои и тројца министри. Кубанско знаме се вее на амбасада во Вашингтон, со што се одбележа обновата на дипломатските односи меѓу САД и Куба по повеќе од половина век. Државниот секретар на САД Джон Кери на пресконференција со кубанскиот колега Бруно Родригес го поздрави новиот почеток во односите меѓу Вашингтон и Хавана, но додаде дека меѓу двете земји остануваат многу разлики и дека целосната нормализација ќе биде долготраен и сложен процес. Разликите меѓу владите на Куба и на САД се покажаа и на тој настан кога Родригес изјави дека историското обновување на американско-кубанските односи ќе има смисла само ако САД го укинат сеопфатното трговско ембарго и ја вратат на Куба американската поморска база во Гвантанамо на истокот на Куба. Кери изјави дека САД сакаат да работат со Куба за подобрувањето на условите таму. Имено дипломатските односи меѓу двете земји беа прекинати во 1961 година. Шпанија го одби предлогот на Европската комисија да прифати 4300 имигранти кои влегле во Италија и Грција и изразила подготвеност да прими само 1300. Шпанија е една од водечките земји кои се противат на планот за распределба на имигранти. Поради тоа, најверојатно тие бегалци ќе бидат префрлени во Хрватска и во Естонија. Министерот за внатрешни работи на Шпанија, Фернандес Диас, истакнал дека Шпанија е радикално против решението на Европската комисија, затоа што тоа не е само недоволно добро, туку е и лошо. Во Шпанија годинава влегле 1230 имигранти, додека во Грција стигнале 68.000, во Италија 67.500, а Хрватска до вчера прифатила да прими 550 бегалци, наместо првично предвидените 505. Во теке над преворот помеѓу македонскиот фудбалски првак Вардар со Апоел од Кипар на Филип II во Скопје, кои го играат еден од девете реванш над превари во второто коло од квалификациите за Лигата на шампионите. Република Македонија оваа година ќе биде домаќин на голем спортски настан. Во септември општина Карпош во соработка со Агенцијата за млади и спорт и град Скопје ќе го организираат Европското клубско првенство во шах. Подготовките веќе се во поодмината фаза, со тоа што пријавувањето на учесниците е во тек.
Na prvenstvu koje se održava od 17. do 25. oktobra se očekuje učestvo na preko 800 vrvni svetski šahovski majstori. Ljubiteljite na šahovki imat redka možnost na deo da ga vidjet golemi timinja, pa porodite je pričini ovoj nastanima golemo značenje za sport od Republika Makedonija. Do kada se podgotovkite za ovoj nastan, pobara premisljenje od gradonačelnika od opština Karpo, Stepčo Jakimovski. To je golema afirmacija za opština Karpoš, za grad Skopje i za Republika Makedonija. Повеќе од 800 шахисти, односно најдобри шахисти во Европа, ќе бидат во октомври гости кај нас во Скопје, значи 8-дневен преслед има повеќе од 800 најквалитетни шахисти не само во Европа, туку и во светот. Она што е за нас битно е што ние се подготвуваме сериозно, секако во аспект и од организационен, оној финансискиот дел, и она што е најбитно од безбедностен аспект, имајќи во предвид дека тој настан мора да биде и безбедносно на соодветен начин покриен. Покрајно што значи физичката безбедност на лицата кои што ќе престојуваат на овој шампионат, исто така и безбедноста на самиот натпревар, имајќи во предвид дека современите електронски комуникации се користат при овој спорт, што значи дека фери коректна игра мора да биде обезбедена до максимум. Карпош Опен ни даде визата за организирање на Оревски шампионат, но во исто време морам да кажам дека постои симпатија и расположение кај председателот на Светската шаховска федерација, дури и Македонија да биде поддржана за 2022 година да биде домакин на шаховската олимпијада, а тоа било токму на 50 годишнината од шаховската олимпијада која се одржа 72 година и 10-12 година во Скопје, во Сајмиште, кога беше за таа причина изграден и Хотел Континентал и Скопскиот Сајм. И оние што малце подолго паметат се сеќаваат и на Фишер, и на Спаски, и на Карпов, и на Талј, и на Шорт, и на Балашов, Любојевич, Матанович, Хадемировиќ и така натаму, тоа беа светски познати шаховски имиња кои што до ден денеска се паметат. Осите овие клубови предстојат си го плаќаат самите. Што значи дека 800 луѓе ќе бидат сместени во хотелите во предсена територија на општина Карпош во градот Скопје. Сите пропратни останати услуги, да кажам дека има многу богати клубови кои што резервираат во најлуксузните хотели, значи Александар Палас, сите над 100 соби ќе бидат резервирани и сите други квалитетни хотели што постојат во градот Скопје. И од друга страна, тоа е голема реклама за Република Македонија, за незината безбедност, стабилност и така натаму. Од Република Македонија се чекува да учествуваат екипите на Алкалоид и Гамбит Асеко. Во секој случај, овој спортски настан, што ќе се случи како и наредниот во 2017 година Суперкупот на Европа во фудбал, ќе влие афирмативно за Република Македонија во секаков смисол. Македонската кошаркарска репрезентација на 25. јули ќе ги почне подготовките за предстојното Европско првенство во септември. Македонскиот селектор Александар Џикич пред извесно време го објави поширокиот список играчи на кои ќе смета за Евробаскетот, а меѓу кои доминираат играчите кои лани успешно ги минаа квалификациите. Местото за натурализиран кошаркар е загарантирано за Ричард Хендрикс, а од поискусните најавено е враќањето на Владо Илиевски. Промена во однос на минатата година најверојатно ќе има во стручниот штаб, каде што поради приватни причини се очекува да го нема Емил Рајковиќ, по улогата на прв помошник ќе има асистентот од МЗТ Скопје Александар Јончевски. На турнирот во Охрид од 7 до 9 август Македонија ќе одигра над превари со Украина и Израел, селекција со која ден подоцна ќе игра и во Скопје. Гевгелија ќе биде домакин на надпреварот со Венецуела, пошто следуваат неколку гостувања во Каунас и средби со Литванија, Хрватска и Турција, па два дуела со Шпанија. На крајот по гостувањето во Рига кај Летонија, нашите кошаркари заминуваат за Загреб, каде на 5 септември со дуелот против Грција ќе го започнат петиот настап на завршницата на континенталното првенство, на која за противници ќе ги има и селекциите на домакинот Хрватска, Словенија, Холандија и на Грузија. Во вестите од меѓународната сцена донесуваме. Познатиот тениски јас Роджер Федерер во хумана мисија во Малави. Екипата на Манчестер Јунајтед со нова мега понуда за напаѓачот на Бајер Минхен Томас Милер. Швајцарскиот тенисер Роджер Федерер ја покажа својата хуманост на дело. Тој деновија го посети Малави, каде отвори развојен центар за деца во склоп на својата работа во добротворни цели. Федерер допатува како би го видел на лице место влијанието на вложените пари од неговата фондација, која вложува во образовните програми на подрачјето на Јужна Африка. Инаку мајката на Федерер потекнува од Јужноафриканската република и он покрај швајцарскиот го има и пасошот на таа земја. Неговата фондација неодамна се повлече со работа од Етиопија и Танзанија. Слична фондација во хумани
Ivanović Cijeli posjedovao i prvi reket na svetot Novak Đoković koji pomaga na Lujetovo Srbije. Po neuspješnoj tobi da ga angažira Gerard Bale od Real Madrid, rek Manchester United se ga se nasočuva kon Thomas Miller od Bayern München. Imeno Crveni te Đavoli se podgotvojni da ponudat 100 milijoni evra za odlišniot napadjač. Prvišnata ponuda od 85 milijoni evra beše odbijena, a se ga najnovota predstavlja vistinski predizvik za rukovodstvo na Bavarcite. Međutim, Thomas Miller neodavno izjavi da nema namjera da zamenuje od Mihen i ima želju tu kada završi karijerata. Očigledno menadžerot na Manchester United Louis van Gaal je ljubitelj na fudbaleri na Bayern Mihen, bideki pokraj Švajštager se ga ima želju za napadjačot na Bayern. Očigledno, Manchester voju preodan rok ne žali pari, so cijelo da napravi ekipa, dostojno da se bori za uspješi na tri fronta. Времето во Македонија беше претежно сончево и топло. Да проследиме метео за наредните денови. Тоа беше се што подготвивме за третиот дневник. Благодарам на вниманието, пријатна вечер.